Локалната библиотека постојано го надополнува книжниот фонд кога е во прашање научната и стручна литература. Директорот на библиотеката информира дека оваа литература е моќ некористена од членовите на библиотеката. Најчесто ја бараат младите, додипломци и постдипломци, кои ја користат за подготовка на трудови и доедукација. Стручните книги кои што владата ги донираше во сите библиотеки, па и во Велешката, се претежно наменети за онаа популација која што е сѐ уште во процесот на своја едукација, значи на дипломци, додипломци, постдипломци. Интересот за овие книги е навистина голем. Во Велес можам да кажам дека често се барани, редовно се барани, особено од оваа популација, значи од студенти и постдипломци. И можам да констатирам дека навистина е корисна литература која што редовно се бара и помогнала на многу студенти да ги направат своите дипломски и магистарски трудови, докторски. Преводите на стручни книги кои се користат на најреномираните универзитети во голема мера им го олеснуваат студирањето и збогатувањето со информации на младите. Литературата која во минатото беше речиси недостапна, сега може да се најде во локалните библиотеки во земјава. Кај велешани има голем интерес и за белетристика, вели Крајчев. И информира дека граѓаните се добро упатени за тоа кои се најбараните наслови. Бестселерите се редовно, но тие се малку барани на поширока популација, поширок ранг на читатели, значи, ако овие можеме да кажеме дека се стручни книги кои што ги бараат за едукација, бестселерите се барани во текот на целата година, значи претежно за уживање, претежно во овој период кој што ни следува, периодот на годишните одмори. Од библиотеката се задоволни што расте бројот на млади луѓе корисници на услугите.